Буквата Ј. Јури Гагарин. Спомен плочата на Јури Гагарин на 16 април 2015 година, амбасадорот на Руската Федерација во Македонија, Олег Николаевич Чербак, ја откри во Паркот Македонија, подарок од Руската Федерација за Скопје и Македонија. Се наоѓа на улицата што го носи името на првиот човек кој пред 54 години на 12 април 1961 година леташе во Вселената. Јури Гагарин е символ на храброста и на победата, како и на желбата да се откријат нови простори. Гагарин е човек кој отвори ново поглавје во светската историја, во развојот на науката и воопшто на човештвото. Општина Карпош секоја година ја одбележува годишнината од првиот лет во Вселената на Јури Гагарин со положување на свежо цвеќе пред неговиот споменик, заедно со рускиот амбасадор и останатите. Основното училиште Јан Амос Коменски. Ово училиште во Скопје е сместено на улица Варшавска број 23 во населбата Тафталиџе 1. Изградено е по земјотресот во 1963-та како подарок од Чехословачка, а со работа започнува во април 1964-та. Од учебната 2008-2009 година, учениците учат во нова, модерна, по европски стандарди изградена училишна зграда. Реонот на Обштинското основно училиште Јан Амос Коменски, Скопје, ја опфаќа територијата на урбаната заедница Тафталиџе 1, што се простира на исток до улица 8 Септември, на југ до улица Теодосиј Гологанов, на север до булеварот Партизански одреди, а на запад до улицата Московска. Вкупната квадратура на училиштето изнесува 5000 метри квадратни, дворно место од 24680 метри квадратни. Училиштето располага со физкултурна сала и со игралиште во училишниот двор. Во училиштето учат 730 ученици во 29 паралелки. Во училиштето се вработени 68 лица. Наставата се одвива на македонски јазик и училиштето организира продолжен престој за учениците кои учат во него. Училиштето е збратимено со основното училиште Станислав Сремчевиќ од Крагуевац и основното училиште Сабедин Бајрами од селото Камењане во општина Боговиње. Okay.